Владата ќе чека да завршат изборите за да ги заштити граѓаните од ценовните шокови кои компаниите веќе ги најавија. Брашното, лебот, маслото за јадење, но и другите основни намирници се први на удар поради повисоките трошоци за струја и транспорт на компаниите, но и повисоките цени на светските берзи. Вице-премиерот Битики најави мерки, но дури откако ќе заврши изборниот процес. Ги следиме бурно состојбите. За жал, морам да кажам, тоа што секоја година имаме изборни процеси, не секоја сме во можност да реагираме тогаш кога е најпотребно затоа што различно се толкуваат нашите одлуки. Но да, тоа што вие го кажавте, ние планираме и разговараме секојдневно со различните чинители после изборните процеси да веќе преземеме одредени мерки, но не би сакал денеска да зборувам. Питики смета дека граѓаните не треба да стравуваат, бидејќи во моментов се е под контрола, и цените, и инфлацијата. Мислам дека во овој момент е под контрола и од аспект на зголемување на цени, и од аспект на инфлацијата, така да мислам дека граѓаните не би требале во овој момент да бидат загрижени, затоа што сметам дека сите показатели укажуваат дека нема да имаме такви ценовни шокови кои што можат да влијат, но еве, да ги почекаме, да завршат локалните избори и ќе зборуваме за многу подобри работи тогаш. Народната банка пак предупреди дека инфлацијата во земјава е повисока од очекувањата. Од јануари до август во просек годишниот раст на цените е 2,7%, а растот на цените се очекува да продолжи заради неизвестноста на странските пазари. Проекцијата пак на владата е годинава да ја завршиме со инфлација од 2,1%.